Социјалдемократскиот сојуз на Македонија синоќа во Тетово ја презентираше својата програма. Доколку народот им ја врати довербата, ветија дека ќе ја вратат средната класа. Како што каже генералниот секретар на партијата, средната класа ќе биде вратена преку намалување на даноците, раководење според принципот кој повеќе добива, повеќе да врати, повеќе можности и начини за пензионирање, подобра заштита на вработените, за зачувување на нивното работно место. Една од клучните мерки во оваа програма, која што е иднина за Република Македонија, е делот на економијата и се што е поврзано со економијата. И од тука е слогано да ја вратиме средната класа во Република Македонија. Класата која што недостасува, класа на спокојни луѓе, граѓани кои што може да се обезбедат екзистенција за своите семејства. Една од клучните економски мерки за да го вратиме спокојот на граѓаните на Република Македонија, да го помогнеме нивниот обстанок, да ја зголемиме нивната потрошувачка моќ, е враќањето на данокот за додадена вредност 15% за секој граѓанин. Секој граѓанин да биде заинтересиран да земе фискална сметка. Секој граѓанин да може да врати дел од парите кои што ги инвестира. Тоа на годишно ниво се некаде околу 130 милиони евра пари кои што ќе се вратат назад кај граѓаните и ќе може да бидат реинвестирани. На тој начин директно му се помага на секое семејство во Република Македонија. Тука нема поделби. Тука нема етнички заедници, тука нема верски заедници. Сиромаштијата не познава граници, а таа најмногу ја има во Република Македонија, затоа на неа мора да и се спротивставиме. За да имаме праведна и солидарна држава, мора да воведеме и праведен данок. Исто така, предлагаме плаќање 0% персонален данок, односно персонален данок на земјоделците, за примање над 300.000 денари годишно. Сега сите плаќаат персонален данок, джабе се субвенциите кои што се фали Груевски дека им ги дава, на крајот преку персоналниот данок мора да му ги вратат назад во буџетот на Република Македонија. Сите социјални трансфери до граѓаните на Република Македонија што сега се исплаќаат, да бидат големени за 40%. Тие додаваат дека големо внимание имаат посветено на образованието и меѓуетничкото живење. Нивното работење на оваа програма ќе придонесе да се искорени најновата воспоставена пракса на студентско печалбарство. Се чудат долго време што значат бројките 24/7. Е па од септември оваа година дознав што значи тоа. СДСМ работи 24/7, 3 месеци. Ги спремаме новите политики, новите програми. Се она што е потребно на Македонија. Имаме план и програма како Македонија да изведиме на вистински пат. СДСМ докажа во неколку наврати дека знаеме како Македонија да извлечеме од криза. СДСМ сака правична Македонија, но не само на централно ниво. Сакаме правична Македонија и на локално ниво. Сакаме правична Македонија на секаде, каде што живеат македонци и каде што живеат сите што ја сакаат Македонија. 61% од студентската популација во Република Македонија не се гледа во Република Македонија. Тоа е сериозен проблем ако зборуваме за политиките насочени кон младите генерации во Македонија. Сите се сеќаваме на кажувањата на постарите генерации за почетокот на 19-тиот век, кога ни кажувале дека во Јужна Македонија битола битолско, но и во цела Македонија печалбарството е било една масовна појава. А денеска што имаме? Имаме студентско печалбарство. 447.000 млади луѓе од Република Македонија се иселиле последниве 7 години од Република Македонија. Ова не е податок кој што го измисли Социјалдемократскиот сојуз, ова е податок од Светската банка. Тетовци поставуваа прашања и даваа замерки кои тие ги сметаат за важни во овој регион. Беше отворено прашањето за младите средношколци и студенти, економскиот развој на Тетово, потребата од дефектолози и логопеди. Представниците од СДСМ им ветија дека се ќе добие своја соодветна анализа за потоа да биде утврден начинот со кој ќе се решат проблемите на тетовци. За некои, како што велат, имаат решенија во нивната актуелна програма која ќе биде објавена до крајот на годинава.